кокос, оригано, образование. Ова беа состојките избрани да се создадат совршените патриоти, но професор Ипсилон вклучи дополнителна непосакувана состојка во смесата. Светло пиво. Та, благо дефектните патриоти беа создадени. Професор Ипсилон без разлика знаеше дека ќе ја исполнат нивната судбина, но после тој импакт, тој почини од висок крвен притисок. Користејќи ги нивните супермоќи, Баже, Бошко и Тарантино го посветија својот живот да го ослободат народот од некоректни и неграѓански зла. Према секаде ѓубриште, провале. Кај си, бе, брат? Е, брат, дај да видам шо имаш, брат. Немам ништо. Ако немаш ништо, шо се плашиш, така? Па, јасно. Аха. Шо? Аха. Немам ништо. Да. Слушај сега вака, брат. Како е? Ако не си задоволен, брат, од платата, ова не ти е излаз. Како мислиш? Значи, направи се поришен човек. И наместо направи си пари, и наместо да чкрамаш на секаде, цртај портрети. Добро. Добра идеја. Да. Ајде така. Ајде. Ајде, ајде. Ао. Ао, понатаму. Еве ти некои отворени работни места, за да не правиш глупости. Торно Боже, ова за мене го направи Боже. Фала ти, Боже. Ало, ало, ало. Еј, ето, порака било. Не се форсирај, имаш воздух колку сакаш да дишиш. Проклетни заеден! Ти свесен ли си тоа ѓубриштево? Кој ќе го среди? Друже, шо се секираш бе? Ќе го думне некој ветер, ќе го штај кај шо треба. Е, па може тогаш мене да ме наречеш ветер. Апсолутно! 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 Работата е бога ми сериозна. Уствари, ќе шампора. А, да ја пристигнавте на време, ја добивте пораката. Ја доби. Бошко, тоа, Бошко, Баже. Бошко, браво, Баже. Еве ја пораката, Бошко. Еве ја пораката, Е, да, Баже. Да. Работата е итна, не чека градоначалникот. А влезе, е. Единственото итно нешто, брат, што во моментов е тоа што сум гладен. Ама, но, бој, фокусирај се, заеднаш имаш обврски. Тужи ме као патриоти на граѓаните, на народот, да бидеме одговорни. Свати бе ти. Бум, бум, бе. Еј, брат, брат! Ама што се брзаш, бе? Што се брзам, бе, абе, да ти текна пораката, ама? Еј, еј, ако не слушаш, баш го исплашиш ме. Не, окей, баш, окей, немој га, нема. Па се разбедам. Ајде, ајде. Е, дојдете тука, дојдете. Ај сега да идеме да јадеме, бе, луѓе. Ќе дали си ќе те скинам! Ајде, дај да влеземе, да влеземе. Да влеземе! Извинете што каснам. Ајде, повелете, седнете. Чија! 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 И повелете, зашто не викнавте? Како што се плашев. Тиквата цвекла е пристигната. Секако, господјо градоначалник! Ќе го сториме ние тоа за вас. Вашата тегла ќе биде отворена. Баш да пробаш ти ако не баш. А, тегла. Да бе, више. Е, ете ти бе. Ој. На здравје. Благодарам. Бери гајле. Асистентке, помини до канцеларија. И нешто за сладувачко. И нешто за сладувачко. Дојдовме до информација од новиот рентген дека професорот Ипсилон Тато! Всушност, тој бил умртвен од алергиска реакција на сапун. Верувам дека е време да го посетите вие тој газда на фирмата и да биде извршена правда. Повелете. Фала, Мери. Хеј! У, пристигна. А, можам ли да се надевам на вас? Може! Да. Take off your high heel sneakers and put on your pants. We're going to a party, gonna show you where it's at. We're gonna do the Повели, шефе, ова е примерок од новиот сапун. Еј, што е со сапунот? Многу е јак, брат. Не за крај, за никад. Ај, губи се од дрво, тоа е катастрофа. Бега, не те гледам, ај. Иди си, бе, што чекаш? Невработеност. Е, што е со сапунов за никад, еј, тапа жив, ова ли си га сапун за греот, еј. Ај, пливај, брат. Штетник на општеството. Загадување на околината! Тоа е крајот! Стварно, брат, бави малце. Абе, не ме замарајте тука, ја губете се, нави 100 евра и не ми го дишате воздухот. Нас 100 евра не не заситуваат, само правда. Земи нешто. Абе, тргнете се, абе, запукам тука сите, губете ми се, не ве гледам. Патриоти, време е за моќите. Патриотски повик на лавот. Ба! Патриотски видик на вистината. Вау. Вау, облако не изгледа на крофна. Нашите дефектни тела не се доволно јаки. Има ли тоа? Браво! Секако дека има надеж. Јас работев со вашиот креатор Ипсилон, професорот. И сум сигурен дека сега он би се сложил со мене, кога би кажал: „Работите заедно.“ Да, ќе се споиме во едно! Не, какво спојување? Јас воопшто не мислев тоа. Патриоти, соединување! Ја, ја! Од сега сите сапуни ќе бидат на природна база и без хемикалии. Вработените ќе ги третираш као луѓе и нема да се понашаш со нив као лајна. Ќе го почитуваш општеството и сите правила. Народот може сега мирно да спие, знаејќи дека е во добри раце и е поштеден од било какви нееколошки, неграѓански и некоректни зла. Ви благодариме, патриоти. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. At long last. Само што се вративме од снимање, беше вау. Тарантино. Поспан. Омилена сцена што ти беше да правиш? Пред да влеземе кај градоначалникот. Таа целосна сцена. Да, пародија е на Powerpuff Girls. Тоа е основата. На тоа базиравме. Ние ова го почнавме, јесте као заебанција. И беше као да си продолжиме од старите времиња со Максим Studios, ние да си правиме видеа као порано, знаеш, заебанци. И од школа ми рекоа: „Натпревар, Максим, го!“ И јас го, ајде, спој го филмот, направи екологија, внеси елементи. Сега за натпреварот ќе биде скратен филмот, тоа нема прашање. Но е многу поише материјал од него 10 минути. Тоа ќе биде еден тежок фактор. Ова е дефинитивно до сега најсериозно земен проект што се работи за филм што сум правел. Вакви, ама до толку фокус на детали, на места, на ликови, на карактер влезено. Не сум посветил за нешто друго и не е најдобро. Ипак некои работи беа од прва направени, беа, ајде, јеби го, терај на следно, пошто кога ангажираш многу луѓе, не можеш по 100 пати да пробуваш, пошто и тие имаат кај да идат, а ти е даден рок за месец дена да завршиш. Тука бев маме му ебнат. У парк беше многу добро. Башка ни снема батерија на последното снимање. Требаше утре ден да пак да доеме. И затоа као има, можеш да приметиш, облачно едното време и потоа се враќа сончево. Тоа е бидејќи рипнавме сцена. Иначе се погоди облачното, како што видовте, секоја се спојува. Не се беше, сцената кога сапунот паѓа во езерото, тоа не е на вистина сапун. Значи, тоа беше осигурено без хемикален сапун. Да нема никаква. Наредно. Дефинитивно, делот со теглата и светлото беше убиството од снимањето. Некои од пораките на кои што допира филмот. Екологија е јасно, јасно е дека сме патриоти, дека сме овака. Дали ги смеаваме патриотите? Не, апсолутно сакаме патриоти. Највеќе смеење имавме, па требаше со Бажа да снимаме, пошто Бажа ми беше, вау. Дефинитивно мора да му се даде на тој човек пак некоја таква улога, за тоа е врвот. Да вреска, да паничи и да е, леле, не знаете со Цвеквото какви сцени имавме. Секој пат кога требаше Цвеквото да го отвориме, имаме едно 10 снимки како Цвеквото не можеме да го отвориме, пошто се смее, значи, озбилен, знаеш, ја озбилен лик кој што имам, и Баже само го прави. Сара никаше Цвеквото да го јаде. А! Автобусот добивме потврда од шефот да снимаме. А, од најинтересните ствари што ги правев беше кога требаше на плоштад на Рекорд да се издерава Македонија и сите луѓе се тука. Сцени што се тепавме, како што гледате, Стефан стои пред автобусот, го чека, стига, се отвара вратата и јас од тука искачам, и Тино е позади мене со тоа набутено во уста. Требаше да го пратиме у наредната станица, он да чека. Абе, јако беше во автобусот, чекаме со Тино, ајде, дали го фати, дали ќе дојдат луѓе пред вратата за да влезат. И јас бев сигурен да стојам напред, чекам за на време да испаднам. И испаѓам, се дерам тука, бам, бам, од прво го погаѓаме, фала, фала, пријатно. Прашање број 1, што ти е на раката? Значи имаше еден ѕид и ми сметаше. И за да пробам преку ѕидот, морам да мамам. После сватив, раката ми смета, а не ѕидот. Но мојата улога. Значи, мојата улога беше... Па знам дека не може да снимат другите мојата улога. Зашо мојата улога, баце, па на граница на ретарда. Значи, го испаѓа по да испаѓам ретарда, а не испаѓам ретарда, туку параноичен сум. Така делува, бидејќи, па може да сум ретарда, кој знае. Значи, тоа е, зборевте преска, зборе моите колеги, се знае дека еден од омилените беше Сразбија со Тегла. Тоа беше, зашо, не зашо беше најдобар полога од филмот и све друго заедно, туку едноставно беше целата сцена, не само со теглите, туку и со воопшто кај Мерко, градоначалникот кога бевме, целата сцена, таму се што се случуваше. Што беше, мислам, врвот, тоа беше, све се случи таму. Ликовите беа најразвиени, и добри ликови имаше. И, да. Како ти се допаѓа грин скринот, позади? Да. Па живота бил топ е.